Домот на културата Јане Сандански во Пехчево беше зборното место каде се одржа промоцијата на монографијата Панчарево од авторот Спиридон Митевски, автор кој потекнува токму од ова село, а кој што се реши да ја напише монографијата поради, како што вели, радозналоста за тоа да се дознае нешто повеќе за своето родно место. Ја напишам монографијата на село Панчарево, најголем поттик ми беше, како викаме ние, радозналост за минатото на селото, од кога постои, кое е населението, со што се занимавало, како преживувало на тоа подрачје. Според податоците до кои дојде Митевски, населбата Панчарево на подрачјето кај што сега се наоѓа постои од третиот милениум пред нашата ера и од тогаш до денес се живее на тоа подрачје. За да се напише една ваква монографија, вели авторот, потребна е неминовна потрага по документи, а трагајќи по историјата, професорот Митевски пронашол важни документи кои се наоѓаат во Софијскиот архив. Затоа, кога имав повеќе време како пензионер, работев повеќе време, поупорно и плод на тоа е оваа монографија. Најстарото име на селото е Панцарево, во турскиот период Панчарево, односно Панчар, а сега Панчарево. Многу работи најдов и во литература. Најдов, да речеме, во писма зачувани од Гоце Делчев, во други документи. Дури некои документи ми ги пратија и од Бугарија, од Софијскиот архив. Но не сметам дека е сѐ истражено и дека јас сум дошол до сите документи и дека ништо повеќе не може да се додаде. Инаку, авторот Спиридон Митевски, освен активното учество во воспитно-образовниот процес, беше и активен учесник во политичкиот живот во општина Делчево, каде во времето од 2001 до 2005 година бил член и на Советот на општина Делчево.